Во дневникот на регионалната телевизија од Ба ке гледате. Се прави конзервација и реконструкција на Алипашината џамија, не се гради нова џамија. Вели директорката на Националната установа Завод и музеот Охрид Тања Паскали Бунташевска. Со ипа средства ќе се гради екомузеот во Белчишта. Сметководителите на Македонија ја прифатија предлог одлуката за тарифник за минимален надомест за сметководствени услуги. Во Струга, Балкански конгрес за артроскопија, спорт, травматологија и операција на колено. Матурантите танцуваа квадрил. Креативна работилница за значењето на водата одржана во Основното училиште Григор Прличев. Основците од Основното училиште Свети Климент Охридски во посета на Охридскиот аеродром. Во Дневников и избор на вестите од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Се прави конзервација и реконструкција на Алипашината џамија, тврди Бунташевска. Матурантите танцуваа квадрил. Усвоени нови мерки за штедење во Грција. Директорката на Националната установа Завод и музеј Охрид Тања Паскали Бунташевска денеска на пресконференција, како невистините ги оцени сите информации кои се појавиа деновиве во јавноста околу реконструкцијата на Алипашината џамија. Според неа се прави само конзервација и реконструкција, а не се гради нова џамија. Нагласи дека проектот воопшто не е финансиран од буџетски средства, ниту пак со средства од граѓаните. Се прави конзервација и реконструкција на Алипашината џамија, ни не се гради нова џамија, истакна денеска директорката на Националната установа Завод и музеј од Охрид Тања Паскали Бунташевска, отврлајки ги како невистините сите информации кои се појавија деновиве во јавноста околу реконструкцијата на овој верски објект кој представува споменик на културата, заштитен уште од 1968 година. Со оглед на тоа што објектот представува поединечно заштитено споменичко добро, Паскали Бунташевска напомена дека Завод и музеј од Охрид пристапил кон изработка на проект за конзерваторско-реставраторски работи и реконструкција на џамијата. Директорката на установата нагласи дека проектот е изработен според Законот за заштита на културно наследство и според сите конзерваторски принципи за конзервација на еден објект. Врз основа на истражувачките работи кои што се направија, се изработи проект за конзервација. Предходно на проектот за конзервација, побаравме решение за заштитно-конзерваторски услови. Дадовме мислење, управата ни издаде решение за заштитно-конзерваторски услови, каде што постоја сите услови врз основа на кои ние треба да го изработиме проектот. Врз основа на овие услови кои што ги добивме од страна на управата, се изработи прво идеен проект, на кој што добивме предходно конзерваторско одобрение, а после тоа и основен проект со сите фази, фаза архитектура, фаза статика, фаза електрика, фаза водовод и канализација. Тој основен проект, на тој основен проект се изврши стручна контрола, се направи ревизија буквално на сите фази. Значи, ја во ги извештаите од ревизија на електротехнички проект. Извештај за архитектурата и статиката, извештај за основен конструктивен проект. Врз основа на сите овие извештаи, управата за заштита на културно наследство издаде конзерваторско одобрение. Паскали Бунташевска потврди дека минарето ќе биде високо 32 метри, но појасна дека и во минатото постоело минаре кое било и повисоко. Додаде дека и сега има остатоци од минарето до висина од 6,5 метри. Значи, минарето точно дека е 32 метри, меѓутоа можете да ги погледате фотографите кои што ги имаме. Пред да се руши постоечкото оригиналното минаре, тоа минаре е уште повисоко од ова што сега ќе го реконструираме. Според нашите конзерваторски принципи и според сите закони за конзервација, доколку постојат податоци, каков бил објектот во минатото, ние сме должни според законот да го вратиме во првобитната состојба.
Директорката на Завод и музеј како невистините ги отфрли наводите дека проектот е финансиран со буџетски средства и со средства на граѓаните. Потенцираше дека проектот е финансиран исклучиво со средства донација од Турција кој што ги обезбедува директоратот на вакуфите со седиште во Анкара. Морам да кажам дека во овој проект воопшто не е вклучено Министерството за култура. Ние се имаме подпишано договор за соработка со директоратот на вакуфите и со Исламската верска заедница. Директоратот на вакуфите го финансира проектот. Значи, апсолутно не представува буџетски проект и не се трошат народни пари. А најмалку пак во овој проект е инволвирана политичка партија, односно партијата ВМРО ДПМН. Паскали Бунташевска изјави дека на овој проект работеле изминативе две години и неговата подготовка воопшто не се одвивала тајно. Таа напомена дека изјавата ја дава исклучиво како стручно лице, архитект вработен во Националната установа Завод и музеј Охрид и побара изјавата, но и целиот настан да не биде злоупотребен во политички цели. Со ИПА средства ќе се гради екомузеј во Белчишта на територијата на Општина Дебарца. Со пренамена на објектот во екомузеј, Белчишкото блато Сини Вирој целосно ќе биде опремено и ќе бидат изложени убавините на блатото, кои ќе станат подостапни за туристите од регионот. Во рамките на прекуграничната соработка Македонија-Грција, Општина Дебарца како носител на проектот од македонска страна, заедно со партнерите на проектот од македонска страна, јавното предпријатие за управување и заштита на повеќе наменското подрачје Јасен и Шумарски факултет Скопје и партнерите од Грција, Општината Терми и Институтот за одгледување на растенија и генетски ресурси, обезбеди средства од Европската унија и ПА програмата за прекугранична соработка за реализација на проектот, подобрување на заштитата на приоритетните растенија во граничната област под акронимот КОНСПИПИ. Пред почетокот на реализација на овој проект, градоначалникот Игор Трајковски одржа координативен состанок со представниците партнери од македонска страна, односно представниците од јавното предпријатие за управување и заштита на повеќе наменското подрачје Јасен и Шумарски факултет Скопје. Во рамките на овој проект од страна на Општина Дебарца е земено Белчишкото блато како единствено и најголемо водно станиште во Република Македонија, со што се предвидува сеопфатна анализа на флората и фауната која е офатена во самото блато, како изработка на мобилна апликација за туристи за убавините на блатото. Воедно опфатени се и обуки за 10 туристички водичи за Белчишкото блато, кои воедно го потигнуваат локалниот економски развој и представуваат можност за дополнителни вработувања на територијата на Општина Дебарца. Исто така, предвидено е да се изврши реконструкција на стариот училишен интернат во селото Белчишта со пренамена на објектот во екомузеј Белчишко блато Сини Вирој, кој целосно ќе биде опремено и ќе бидат изложени убавините на блатото кои ќе станат подостапни за туристите од регионот. Во следните неколку месеци постои подпишување на договорите за финансирање и почеток на имплементација на одобрениот проект за финансирање кој ќе придонесе со своите активности за подобрување на туристичкиот потенцијал на регионот, поддршка на развојот на туризмот и подобрување на конкурентноста на прекуграничниот регион. Денеска сметководителите на Македонија ја прифатија предлог од луката за тарифник за минимален надомест за сметководствени услуги. Едногласно кажаа дека треба да се подигне позицијата на која со години наназад е сметководствената професија во Македонија. Предлог одлука за донесување на тарифник за висина на минимален надомест за вршење на сметководствени услуги. Ова беше една од точките за кои денеска гласаше Управниот одбор на Институтот на сметководители и овластени сметководители на Македонија. 6 месеци се работело на тарифникот, кој од големо значење на сметководителите, затоа што, како што беше истакнато, ова ќе издигне професијата на местото кое го заслужува. Важно е да знаеме дека овој тарифник е само како минимум на надомест за покривање на трошоците кои што нашите колеги ги имаат при вршењето на книговодствените услуги, а додека во истиот тарифник предвидовме и цена по час за сметководствените услуги, слично како кај останати дејности кои што од сличен или да кажам ајде исти тип како консултантски услуги или како адвокатски услуги се даваат на не само овде во Македонија, туку и пошироко, да кажам, во светот. Професијата сметководител во Македонија е несоодветно регулирана. Папазовска смета дека истата треба да биде повеќе почитувана, но и сметководителите треба да се залагаат за поквалитетни услуги. Според неа,
Нелојалната конкуренција го спушти нивото на оваа фила. Фактот дека во оваа наша професија со години имаме лица кои што може би не припаѓаат токму на оваа наша професија, односно не се од некоја од обштествените науки, посебно не од економијата или финансиите. Самото тоа имаше еден пат, да кажам, на квалитетот на услугите кои што ги даваат сметководителите, па се надеваме дека може би донесувањето на овој тарифник, може би формирањето и законското решение за работата на овој наш институт, може би ќе допринесе за подобрување на квалитетот на услугите кои што е потребно да го имаме. А лично јас сметам и тоа е може би прокламирано и од меѓународната организација, односно форумот каде што институтот веќе почна да работи, е токму обезбедување на овој квалитет на услугите и добивање на местото на сметководителот кој што го заслужува во општествената заедница. Институтот на сметководители и овластени сметководители на Македонија има 8 подружници. Тоа е професионално здружение со основна цел да се унапреди сметководствената професија. Осми Балкански конгрес на артроскопија, спорт, травматологија и операција на колено се одржува во Струга од 18 до 20 мај. Балкански конгрес на артроскопија, спорт, травматологија и операција на коленото организира 8. Конгрес во Струга во хотелот Изгрев од 18. до 20. мај. Овој собир на хирурзи и доктори е организиран од страна на Балканската асоцијација за артроскопија, операција на коленото и спортска травматологија. Конгресот ќе биде можност да се презентираат достигнувања, предходни искуства и иновации во третманот на спортски повреди, рехабилитација и превенција на истите. Артроскопија зема се поголем замав во третмано на спортските повреди и полека ги освојува сите зглобови: колено, рамо, скочниот зглоб, рачниот зглоб, зглобовите на колкот. Многу истакнати ортопеди од регионот, од Хрватска па се до Турција, ќе бидат присутни на овој 8. Конгрес на Сдруженијето. Многу познати експерти во оваа област од европските земји се поканети да учествуваат. Ова ќе биде уште еден мотив за пријателство, размена на идеи, реализација на нови можности, реализација на нови контакти, особено за млади ортопедски хирурзи. Контакти кои ќе бидат корисни за подобрување на својата кариера. 7 последователни конгреси беа организирани досега. А како што може да се види на операцијата, на артроскопска операција на колено и рамо, на глуждот се развива во голема брзина, а во некои елементи можеме да застанеме рамо до рамо со нашите колеги од развиените европски земји, додава доктор Златко Темелковски, раководител на Универзитетска клиника за ортопедија, Медицински факултет Скопје, председател на Сдруженијето на Балканот за артроскопија, спортска травматологија и операција на колено. Чуден е односот на албанските партии откако Зоран Заев го доби мандатот за формирање влада. Веќе не се знае кој што бара и кој што добива и во чие име лидерот на СДСМ ги даде гаранциите. Нагласува политичкиот аналитичар Нијази Мухамеди, кој предвидува дека новата влада ќе биде нефункционална и нема да трае повеќе од 6 месеци. Владата ќе биде нефункционална и нема да трае повеќе од 6 месеци, предвидува политичкиот аналитичар Нијази Мухамеди во разговор за интернет порталот Telegraph.mk. Според него, лидерите на партиите како да заборавиле на платформата и на барањата што ги имаа за да дојдат на власт. Тоа не беше ниту тиранска платформа, ниту декларација, туку барање на албанците кои ги има во нивните програми. Сметам дека во ова најголемо влијание имаше Дуј за да се наметне како прва партија кај албанците и да ги придобие гласачите, вели Мухамеди за Telegraph.mk. За Мухамеди чудно е како албанските лидери прифатиле Заев во нивно име да ги подпише гаранциите за учество во владата. Поради тоа, сметам дека новата влада ќе биде нефункционална и нема да трае повеќе од 6 месеци, децидене Мухамеди. Мухамеди го коментира и учеството на партиите на албанците во новата влада, во која треба да влезат Дуј, Алијансата за албанците и може би Беса.
Клучна партија во новата влада ќе биде Алијансата за албанците. Без нивните тројца пратеници, ништо нема да значат 49-те пратеници на СДСМ и 10-те на ДУЈ, додава Мухамеди. Подпредседателот на СДСМ Дамјан Манчевски при вчерашното гостување во емисија на 24 телевизија, зборувајќи за образованието, изнесе невистините податоци за примањата на просветните работници. Подпредседателот на СДСМ Дамјан Манчевски при вчерашното гостување во емисија на телевизија 24, зборувајќи за образованието, рече дека платите на просветните работници за време на владењето на ВМРО-ДПМН е биле многу ниски. Не може да очекувате дека наставник кој што прима 12 или 14 илјади денари во основното образование ќе биде многу мотивиран да го учи вашето дете, нашето, било кое. Колку за споредба, во 2005 година, во време кога СДСМ е на власт, просечната плата во образованието изнесуваше 11.700 денари. 10 години подоцна, во време кога ВМРО-ДПМН е беше на власт, просечната плата е дуплирана, односно истата во 2016 година изнесуваше 22.300 денари. Традиционално со кажување на заклетвата за мир на градскиот плоштад денес беше одржана матурската парада. На звуците од операта на Штраус, околу 400 матуранти од Охридските средни училишта во 12 часот на пладне го одиграа квадрилот. На звуците од операта Лилјакот на Штраус, околу 400 матуранти од Охридските средни училишта заедно со врсници од повеќе градови во Македонија и неколку земји од југоисточна Европа во 12 часот на пладне го одиграа квадрилот. Матурската парада започна со кажување на заклетва за мир. Професорката Сонја Домбалова, по чие водство средношколците се подготвува за денешниот настан, истакна дека матурантите достојно не представувале. Се опалкени негде 400 матуранти, а работевме се сработува матурантите. Достојно не представува. Директорката на Средното економско училиште Свети Кирил и Методи Славица Костовска на матурантите им посака понатамошни успеси. Традиционално веќе неколку години ова парада заклучува процесот, воспитно-образовниот процес на матурантите. Им ги честитаме завршувањата во ова една скала од животот на матурантите. Им посакуваме добро да ги поминат матурските испити, добро да си ја прослават матурската вечер. Во име на матурантите, ученичката Поликсена Тунтева потенцира дека денешниот настан останува во паметење на секој матурант. Без разлика на нашата возраст, секој најмногу оно што го памети од својата матура, од својата матурска прослава е токму парадата, танцот на Охридскиот плоштад. Секако дека за секогаш ќе ми остане во спомен. Што понатаму се надевам дека ќе ми успее планот. До сега на одреден број полиња сум имала успех во природните науки. Планирам да се запишам на факултетот во Скопје Пинки. Инаку матурската парада се одржува традиционално 11-та година поред. Над 100 матуранти од гимназијата Ибрахим Темо и Средното стручно училиште Нико Нестор Струга, точно на пладне танцуваа на квадрилот од Штраусовата опера, во исто време со своите врсници од Скопје, Охрид, Струмица и Гевгелија. На матурската парада која се одржа на новото шеталиште, струшките матуранти на македонски и албански јазик испратија порака против насилство, а ги поздрави и веде градоначалникот Мустафа Забзун. Тој им порача добрите работи да ги паметат и да ги надоградуваат, лошите да ги забораваат и да ги оставаат во минатото, бидејќи како што рече таму им е местото. Само така нагласи градоначалникот, ќе бидете добри и полезни граѓани на овој наш прекрасен град. Пред мене ја гледа младоста и днината на Струга сплотена во духот на танцот, заедно со сите европски матуранти. Вашата младост, ентузијазам и вашите квалитети. Нека ја водат ова општина и оваа земја напред кон подобра иднина. Животот не е проблем што треба да се решава, туку доверба што треба да се оправда. Стекнете што повеќе знаење, одете по патот на љубовта, заедништвото, толеранцијата, почитувањето и слогата затоа што вие сте иднината на нашата општина, порача Забзун. Матурантите од Струга по 9-ти пат им се придружија на своите врсници од повеќе европски градови. Учениците од основното училиште Григор Прличев денес имаа можност преку креативна работилница да се едуцираат за значењето на водата во нивниот живот.
Работелницата е дел од проектот Изврска, изворна креативноста во организација на маркетинг, агенцијата Маркетинг Микс. Креативна работилница со цел подигање на свеста кај на младите за редовно консумирање на чиста вода преку едукација на интерактивен и креативен начин беше одржана во основното училиште Григор Прличев. Преку овие работилници дечињата не само што се едуцираа за важноста на водата за човечкиот организам, туку ја развиваат и детската креативност, моторичките и ликовни вештини. За да бидеме здрави и за да се одржи витамини во нашето тело. Магнетике ќе изработиме од тоа што правевме. Дека треба да сме здрави, изработувавме шишиња, вода. И кога ќе испечиме магнети за фрижидер. Денес ја пробатувавме темата за водата, за изворска вода и учевме колку е важно да пиеме вода во текот на еден ден. Работиме со глина и исто така да научиме колку е важно треба да се пие вода. Треба да пиеме еден и пол вода. Еден и пол литар вода за да сме здрави. Ние денеска правевме магнети за на фрижидер. Ние треба да пиеме вода за да бидеме здрави. Треба да пиеме од 1 до 1 и половина литар вода на ден за да бидеме здрави. Важно е да пиеме вода за да бидеме здрави. Денеска изработувавме мали шишенца од глина во боја. Денеска изработувавме мали шишенца во боја и не ги ставија да се печат и тие ќе бидат магнети за на фрижидер. Сите ученици сме собрани овдека за да видиме колку е здрава водата. Сите пијат вода за да се здрави и за да секогаш треба да носиме вода за на часовите, за кога спортуваме, за да се напиеме вода, за да не сме уморни. Поделенскиот наставник Фанче Неумовска истакна дека ваков тип на работилница за прв пат се организира во нивното училиште, но дека се од голема важност за едуцирање на децата за значењето на водата во нивниот живот. За прв пат денеска во нашето училиште се одржа работилница на тема изворска и изворна креативноста, со цел децата да се едуцираат колку е важна водата во нивниот живот. Инаку работилницата е дел од проектот Изворска и изворна креативноста во организација на маркетинг агенцијата Маркетинг Микс. Основците од основното училиште Свети Климент Охридски во посета на Охридскиот аеродром. Согласно програмата и успешната соработка со родителите, учениците од основното училиште Свети Климент Охридски заедно со своите учителки од второ одделение го посетиа Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле. Учениците има можност да го проследат слетувањето и полетувањето на авион, а од страна на вработените беа запознаени за работењето на аеродромот. Основците се запознаа и со пилотот на авионот кој им раскажуваше за неговите обврски и активности при управување со авион. Ракометниот клуб Охрид им ги продолжи договорите на тројца ракометари. Ракометарите ја продолжуваат соработката со Охридскиот суперлигаш, а клубот е спремен за полуфиналето во Битола. Благојче Трајковски, Бојан Спасовски, Лазар Адемовик и во наредната сезона ќе настапуваат во дресот на Охрид. Тројцата ракометари подпишаа нови договори со Охридскиот суперлигаш и ја продолжуваат соработката и во следната сезона. Предходно раководството на РК Охрид подпиша нови договори со хрватските интернационалци Јосип Кезиќ и Марко Кобетик, со крилото Бобан Блажевски и со голманот Александар Стојановски. Со овие нови договори охриѓани го зачувуваат костурот на тимот кој сезонава заврши на првото место во регуларниот дел од сезоната во македонската суперлига и во плейофот избор и настап во европските купови за следната сезона. Викендов ракометниот клуб Охрид ќе настапи во завршницата од Купот на Македонија, што ќе се одигра во салата Младост во Битола.
Во полуфиналите Охригјани за противник го имаат Еврофарм Работник. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Во Македонија денес по свежото утро во текот на денот претежно сончево и топло време. Во Охридско-Преспанскиот регион постојат услови за сосема слаби и локални врнежи од дожд. Ке дува до умерен слаб западен и северозападен ветер. Во сабота претежно сончево и топло време со пораст на температурите. Доцна попладни и навечер нестабилно со локални врнежи од дожд кои ќе изостанат во југозападните и југоисточните предели. Утринските температури од 4 до 13, а дневните од 20 до 30 степени. Во недела умерено облачни и нестабилно време со врнежи од дожд и посвежо време со осетен пат на дневните температури кои што ќе се движат во интервал од 12 до 22 степени. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте дневникот. Останете со програмата на ОДВА телевизија.